Кандидатите за пратеници на најголемите коалициони ривали ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ денес со свои обраќања пред граѓаните. ВМРО-ДПМНЕ од Штип директно им се обрати на пензионерите. ВМРО-ДПМНЕ во наредниот период планира да ги зголеми пензиите за 10,25%. Продолжуваме и со оние бањски лекувања и сите оние работи кои што ВМРО-ДПМНЕ како мерки ги предлага за пензионерите. Пензионерите имаат можност бесплатно еднаш да патуваат со воз во било која дестинација во Македонија. Дел од нив исто така, кај што имаат помала пензија, бесплатно да одат и да ги користат здравствените услуги во здравните домови. СДСМ пак повика на голем митинг во Кочани. Ветуваме повеќе пари во секој семеен буџет, контрола над власта, враќање на правдата за сите, шанси за младите за живот во Македонија. Впрочем, тоа се целите на СДСМ и коалицијата кои ќе се реализираат заедно со вас, граѓаните. Воедно ве повикувам сите слободоумни граѓани, симпатизери, членови и сите вие неопределени на голем митинг на СДСМ во Трговскиот центар на 25.11.2016 година со почеток во 19 часот.